Нова детска градинка која ќе згрижи 100 дечиња започна да се гради денес во Горно Лисиче на местото на некогашната стара спортска сала во дворот на Основното училиште Гоце Делчев. Објектот ќе содржи две големи занимални, кујна, санитарни јазли, простор за прием и административен простор, а ќе ги исполнува и сите стандарди, овозможувајќи современи услови за згрижување и престој на децата од предучилишна возраст. Премиерот Груевски, кој присуствуваше на почетокот на изградбата, истакна дека истата била потреба во овој дел од градот и на барање на граѓаните, бидејќи ја немало, но и затоа што во општина Аеродром се зголемува бројот на млади семејства кои имаат сѐ повеќе деца. Во 2008 година во Аеродром имало 30 трети деца, а во 2014 година скоро дупло, односно 59 трети деца. Исто така, податоците од првите девет месеци од 2015 година покажуваат дека во Аеродром се родени 682 бебиња, што споредено со другите години најавува дека 2015 ќе биде рекордна година за наталитетот во општината Аеродром. Премиерот апелираше изградбата и опремувањето на градинките со промените кои се случија по политичките договори да не се кочи, бидејќи тоа не е во интерес на децата. Блокирањето на ваквите проекти не е во интерес на никој. И од овие причини апелирам да не се кочат ваквите проекти. Градинките се за децата. Да ја ставиме политиката настрана. Градоначалникот на општина Аеродром посочи дека се реновирани постоечките градинки во општината, а поради потребата најави изградба и на нови објекти за децата. Со новата градинка што денеска почнуваме да ја градиме, нема да запреме. Туку, во текот на оваа година, ќе изградиме уште една градинка во склопот на градинката Срничка со капацитет за прифаќање на 200 дечиња во населбата Аеродром, во општина Аеродром. Во 2017 година пак во рамките на градинката Буба Мара ќе изградиме уште еден објект со капацитет со повеќе од 200 дечиња. Заменик министерот за труд и социјална политика нагласи дека во изминатиот период, поради позитивните трендови во демографските состојби, се соочиле со потребата за отворање на нови градинки. Воспоставивме соработка со голем број на општини кои покажаа подготвеност и одлучност за заеднички да излеземе во пресрет на потребите на граѓаните. Резултатот од таа соработка е отворени 43 детски градинки широм државата во последните години. Изградбата на градинката во Горно Лисиче е ветување кое премиерот го даде пред жителите од ова населено место при теренската посета во септември минатата година.